Почна се одмотува клопчето во кое се кријат изборните резултати од овие избори за Европскиот парламент. Први по интензитет на неизвестност од циклусот на овој европски изборен процес кој е започнат уште во 1979 година. Да почнеме со добрите вести кои доаѓаат од Холандија, каде што социјалистите на подпредседателот на Европската комисија Тиндеманс наспроти сите прогнози го освои првото место, оставајќи ги зад него либералите на премиерот Руте, но што е и најважно, и екстремните десничари кои иако се предвидуваше дека ќе бидат први, завршија само на четвртото место. Добра вест за нас кои го чекаат исходот од овие избори за да видат каква ќе биде судбината на процесот на проширувањето е исто што холандјанецот Тиндеманс е кандидат на европските социјалисти за председател на Европската комисија. Па оваа негова голема победа му ги зголемува шансите да дојде до врвот на Европската комисија каде што сега е подпредседател. Сепак, рано е, а и наивно е да се каже дека вака ќе биде во сите 28 земји членки, каде што популистите, екстремната десница и евроскептиците ја чекаат својата шанса за историски успех на европските избори. Во Франција, например, се води мртва трка меѓу председателот Макрон и ултрадесничарите на Лепен. Исходот на оваа трка во голема мерка може да има значајна улога околу тоа со каква динамика ќе се движи процесот на проширувањето. За очекуваниот успех на екстремистите, популистите и евроскептиците, кои се предвидува да освојат една третина во Европскиот парламент, разговарав денеска со аналитичарите Тоби Вогел и Роза Балфур. Еве ги нивните коментари. I think the European Parliament is interesting for enlargement in the sense that it shows you a mood in the member states, and the mood in the member states about enlargement is not good, and this goes particularly for France, obviously, for the Netherlands, which have traditionally in recent years traditionally been lukewarm, even hostile about enlargement. So the relative victory, the gains of the anti-enlargement parties in the European Parliament is a bit of a gauge as to the mood in the member states. The Balkans have friends in neighbouring countries and elsewhere in Europe, but the enlargement process still has some opposition in certain member states, which is not going to go away. And in fact, probably in some member states, certainly France, certainly the Netherlands, the fact that populism is on the rise will put off any bold moves with respect to international politics, including enlargement to the Balkans. Почнав со добра вест, но за жал ќе завршам со лоша. Во Британија победа слави популистот Найџел Фараш, кој го иницираше Брекзит. Тереза Меј, како што знаете, видовте заминува од Даунинг Стрит во неочекувано театрален стил. Британија останува да лебди во неизвестност, но она што нас не засега е нивното исчезнување од европската сцена, каде што беа најголеми подржувачи на интеграцијата на Западниот Балкан во Европската Унија. И за крај, да подсетам денеска гласа Ирска, утре Чесите и Словаците и задутре сите останати. Во недела вечер се очекува да бидат објавени првите резултати од овие европски избори за кои многумина велат дека се историски и дека ќе детерминираат и днината, но и судбината на европската конструкција. Во Европскиот парламент во Брисел за 1 ТВ, Борјан Јовановски.